Благодарам. Свестен сум, господин Илиевски, дека бегате од топка. Ова е бегањето тоа. Вие сте предлагач. Вие сте предлагач и правите грубо прекршување на Уставот и деловникот за работа на собранието. Тоа го направивте во петокот со предлогот, на мускули изгласавте, тоа го правите денес на пленарна седница. Членот 206 од деловникот став 2 е грубо прекршен. И тој вели, комисијата има председател и 10 члена, кој на предлог на комисијата за прашање на избор и именувањата ги избира собранието, при што се обезбедува соодветна застапеност на пратениците од пратеничките групи и пратениците кои што не се организирани од пратеничките групи. Криминално-мафијашката врхушка ве натера заради импичментот на Иванов да од 11 членови вие 6 ставите од ВМРО да помене. Има тука три работи кај што аргументите не само што ви се лоши, туку ви се многу слаби. Например, се повикувате на аргументот дека ВМРО ДПМН е сама во ова собрание и има мнозинство. Тотално неточно. Нема. Ако ги погледнеме бројките 11, од 11, мислите ли дека треба опозицијата да има двајца на 11 членови во оваа комисија? Вие сте инженер, кажете ми 5,4, дали може да биде 6, а 2,75 да нема три пратеници да го водите за 2? Е, тоа е мајоризација за која што и вашиот координатор зборуваше предходно. Дека сте ги имале гласовите во собранието и дека можете што сакате да правите. Не. Ако цело време се повикувате на народ и на граѓани, дајте да видиме кој прекршува устав, кој прекршува закон за собрание, кој прекршува деловник. Вие брутално го прекршите деловникот. Не може вие од 11 членови, како што велите вие, и дадовме 2 на опозицијата. Кој сте вие тоа да давате? Вие не давате. Таму стои соодветна застапеност на пратенички групи и на пратеници кои што не се организирани во пратенички групи. Ама сега тие пратеници вас не ви требае. Вас ви требае на 16 члена анкетна комисија. Што правите вие? Мислите дека 6 луѓе во комисија ќе го спасат Иванов? Иванов не може никој да го спаси. Не да поништува сега полиција, па делумно, уште по-катастрофално, па преку други сведоци да пробува да ги заштитува овие криминалци од влада. Не! Ова е чисто штитење, сега од 6 луѓе на ВМРО ДПМН, кои што се членови во комисијата, се бара да сијо криминал на владата го заштити. Со се Груевски начело, ако не е сега председател на владата. Со 6 луѓе. Што планирате вие да правите? Еве, во рок од 7 дена треба да напишете извештај. Што ќе пишете на извештај? Интервјуто на Иванов вчерашно? Дека не се војува со сила, се војува со ум. Вот тој безумие направи пред 2 месеци. Каков ум? Каков ум? Човек го направи безумие. Каде што цела македонска јавност натрешна граѓаните и цел свет ни се чуди што човекот направи. И сега, вие со овој персонален состав кој што го предлагате на комисијата, каде што има 6 членови на ВМРО ДПМН, ќе велите дајте сега да напишеме извештај, дека како што вашето сообщение во текот на минатата недела изваено, дека нема прекршување на уставот. Прекршување на уставот има сериозно. Човекот аболицираше врз база на член кој што не постои. Само вие дополнително прекршување на уставот направивте овде со тоа што донесовте закон за помилување, каде што дополнително на тој член донесовте нов член. 11-та. Со 6 члена во оваа комисија вие ќе ги спасите. Не може да ги спасите. Не може да го спасите. Не се измислени ни случајно во деловникот, нити пишани, нити интерпелација, нити утврдување на одговорност на Иванов. Вие треба да напишете како комисија извештај, каде што патен вие ќе бидете и председател. Извештај, врз база на кој што имаме сериозни прекршувања на уставот. За жал што овој уставен суд, од кој што направивте ниски од суди, тоа не го гледа. Не го гледа, па носи една одлука, една, па носи втора, па трета. На човек кој што пред недела дена кажа дека нема да аболицира криминалци, насилници на избори, по една недела човекот аболицираше. Што извештај вие ќе пишувате? Зборувате на комисија дека овој извештај бил чисто технички. Ма немој. Извештај технички. За утврдување на одговорност, каде што пресложена е постапката 82 пратеници од ова собрание треба да утврдат одговорност за него. Дополнително 2/3 од онај уставен суд кој што на секој може начин од ден на ден го понижувате. Па една одлука дава ваква, па после дава поинаква одлука. Аргументите кои што ги давате со тоа што вршите класична мајоризација
со тоа што се повикувате на народот и на мнозинството во парламентот, не ви дава за право 6 члена да предлагате. Како дојдовте до 6? Со се дуи, како коалиција имате 8. Таков е соодносот во собранието? Не, не е таков. 6 да имал коалицијата на ВМРО до ПМН е 2 на опозицијата. Објаснете го соодносот дали е таков. 3:1 е во ова собрание. Дали беа тие аргументите кои што ги дадовте? И се повикувате дека имало случаи со некакви работни тела, па дека некаде 0,65 били 0,70 координаторот тоа ваш го правеше на координација, што се слаби аргументи. Вие немате аргументи. Кај вас постои? Само еден класичен страф. Страф. Дека не смее да се напише ништо поинакво, освен Иванов да биде некаков херој, кој што ќе ги штити овие криминалци кои што ја покрадоја цела држава. Цела држава ја украдоја. И сега треба да се најди дали со делум на аболиција тие другите да останат непомилувани, пошто треба веројатно да бидат дел сведоци за криминалното однесување на оваа мафијашка врхушка која што влада и 10 години со оваа држава, која што вие треба да ја спасувате со собранието тука. Вие треба со собранието да ја спасувате. Со оваа комисија, која што не е Зорана и техничка комисија ова. Ова комисија не е случајно внесена. И овде нема игра на бројки, како со анкетните комисии, дали да биде 11, 13, 16, па да задоволите вкус на опозиција или на коалициони партнери или на не знам кој. Еве да ме прашам, во анкетната комисија буквално се потепавте да има од независните пратеници. Кај се независните пратеници во овие 11? Каде се? Во моментот на носењето на оваа одлука. За господинот Димовски не беше поништена аболицијата. Сакате да ми кажете, класичен судир на интереси има. Класичен. Класичен судир на интереси, вие поставувате член на комисија. Човек кој што во моментот е аболициран. Предлогот беше во петокот. Поништувањето на аболицијата е вчера. Го поставувате да биде член на таа комисија. Сакате да ми кажете дека неговото однесување, не тоа ставот негов дали ќе бил, дека социјалистичката партија кога ја донесол Иванов аболицијата била оправдана ради поднаводници државни национални интереси. Немојте. Овде цел е една единствена. Како да се спаси човекот кој што треба да ги штити овие криминалци? Ништо друго. Че нема друго. Нема. Не знам кој аргумент вие може да го употребите во оваа дебата за да спасите нешто кое што не може да се спаси и кое што по секоја логика, по секој устав, закон, не постои, нема можност да се брани, неодбранливо. И вие не зборувате дека нема со една пресконференција на вашиот координатор, дека нема прекршување на уставот. Тоа е вашиот аргумент. Че вие втор аргумент не дадовте. Како нема? Значи, сите укажувања, освен овој уставен суд, од 5 суди кои што ги правите мивки, буквално, тие не сакаат да излезат и да кажат да, има сериозни прекршувања. Затоа ви го дадоја законот за помилување, кој што и во 93-та година, но има и во 2009-та, тој член, буквално, требало да биде укинет, не поништен. Тоа е проблемот. Останале дел од нормите каде што не може тоа овој господин Иванов да го прави. Повеќе од за импичмент е работата за утврдување на одговорност на Иванов од ова вие што се обидувате сега да браните. Господин Сугаровски, за комисијата ви може да... За комисијата зборувам за тоа што по... Јас морам да зборувам, председател, и за мотивите на кандидањето на оваа комисија. Значи, овде има правна процедура. Која што? Правна процедура предвидува, согласно деловникот, формирање на ваква комисија, каде што треба да имаме соодветна застапеност. ВМРО-ДПМНЕ се плаши да, иако не и припаѓаат 6 мандати, дава 6 мандати на пратеници од ВМРО без да има мнозинство, само за да има мнозинство во оваа комисија. Немате 50% плюс 1. Немате. Нити во парламентот имате, нити смеете таму да имате. Тоа е соодветна застапеност. Дополнително. Ако има конфликт на интерес по било кој основ, морало ли во моментот на... Еве, сега поништени се. Денеска да бил предлогот, нека бил. И Димовски, било кој што сака, нека биде. Во моментот на предлогот. Ова е персонален состав на комисија, ние може да зборуваме за имињата. Ние не сме тие кои што од опозитите нас може некој да ни каже кои лица треба да ги поставиме во комисијата, нити па ние си земаме за право да кажеме на ВМРО, ДПМН, на ДУИ или на ДПА кои да ги предлага. Но, заради конфликти на интереси, господине Димовски, вие требаше да се повлечете. Не, само вие треба да се одолжите, господине Димовски. Љупчо. Вие треба да се одолжите со нешто сега. Не со вашата изјава социјалистичка партија.
дека сте поддржувале аболицијата, штитејќи национален интерес. Вие треба, која фактура вие треба да платите, ваше право е тоа, тоа нити знам, нити ми интересира. Овде зборуваме за нешто кое што е државно, кое што е национален интерес, а тоа е да се утврди одговорност на овој човек кој што штити криминалци. И вие нема да бегате, не со молчење да се браните на комисијата за избор и именување, каде што цел ден седевте таму, три збора едва и кажавте. Зошто не отстапивте? Кажете, заради овие причини требаше да отстапам. Што сте толку вие? Не директно ме прашувам вас и сакам по можност, доколку имате желба да ми одговорите. Што вие толку се задолживте? Кај вама на ДПМН и за да вие морате да бидете. Еве, социјалистичка партија има и други членови. Ако требало да биде на коалиционите партнери, условно кажано, како што велите вие, дадено. Но тука нема дадено или земено. Овде има нешто кое што согласно устав, закон и деловник припаѓа. Затоа е пишено соодветна застапеност. Сте ги заборавили овие работи? За вас сериозна пракса и преседан стана секојдневно да го кршите уставот, секојдневно законот, секојдневно деловникот. Еве, пред малку имавме преседани кои што ги измислувате. Преседани, класични. И сега, кога ние ви зборуваме постојано, дека тоа не смеете да видите, буквално како за име. Еве, сега ќе ви покажеме што е сила во гласање. Никаква сила нас нема. Тоа е дополнително брукање на владеачкото мнозинство, брукање на овие криминалци кои што преку ова владеачко мнозинство се шлепаат. Вие ги штитите овие криминалци. Тоа е клучното. Се шлепаат на вас. Јас знам дека нити формирањето на оваа комисија, нити барањето за одговорност се брани. Не се брани. Јас и на комисија тоа го кажам. Јас да треба ова да го бранам. Нема шанси да го бранам. Не постои човек што може да го брани ова. 50 дена во заложеништво и повеќе ја држи Иванов со таа аболиција. Цела држава да плаче или не знам, некој може би се смее. Да не се почитува, пазете, се повикувате на не знам, на еден куп луѓе. Тоа го кажав и на комисија, ќе го кажам овде. Светомир Шкарич беше ментор на господинот Иванов. Светомир Шкарич каже јасно и гласно, Владо Камбовски, до вчера, председател на МАНУ, што ни еднаш не кажавте еден збор за него, те не зборувате дека и тој бил. Сите уставни професори по уставно право и професори по кривично право јасно и гласно ви кажува, вие велите, не е така, него прекршил устав, без да кажете зошто него прекршил. До вчера Врхушкава убедуваше дека не постои начин како да биде поништена аболиција. Оп, се створи наеднаш начин. Еве, сега поништена, ма делумно, уште по-катастрофално. Или е поништена за сите, или не е поништена за никој. Че вие не држите страна, вие освен што се убедувате, до сега барем, 40-50 на дена, да спречите специалното јавно обвинителство да работи, и на тој начин да купувате време, и да зборувате постојано вашиот лидер, дека народот ке кажел, вас друго ништо не ви интересира. И со некакви вакви шеми, овде, со некакви вакви шеми, да формирате вакви комисии кои што каков извештај треба. Господине Димовски, вас ме прашу, вие сте координатор. Каков извештај треба оваа комисија да релевантен, реален, врз база на аргументи, врз база на што? Или треба да напише нешто кое што ќе се протурка така без вашата пратеничка група, каков и да извештај, тој не може. На сите му е јасно во оваа држава. 82 пратеника треба. Без ВМРО ДПМН да гласа нема, ама затоа вие не се ни обидувате. Да, требаше многу, многу повеќе да бидете големи од тоа што испаѓате. А тоа е, каков што е реалниот соодност на пратениците во Собор, да се формира таква комисија. Реален извештај да напише. Па после вие слободно спасувајте го. Спасувајте го слободно. Уште видете, направи катастрофа, па уште го гледаме таму по телевизија, ум дели човекот. Ум дели човекот, многу чекам да даде тој мислење. Врз база на тој извештај што ќе се напише, деловникот предвидува, тој може наот мислење да даде свое за тоа како гледа на неговото утврдување на одговор. Тврдам, основаноста, оценката, на основаноста на нашиот предлог, комисијата се може да пише. Предпоставувам сте го прочитале нашето барање за утврдување на одговорност. Таму е буквално се напишано. Таму е. Најлесно е да се каже нема прекршување на уставот, завршена работа. Не, таму има сериозно прекршување на уставот. Тој се повикува на член, тој е професор и тој мора да го знае тоа. На член на кој што не постои. Зошто тогаш ќе поништи аболицијата? Тој не убедуваше. Замислете човек што работи. Значи, се дава закон, дава изјава дека нема да аболицира. Криминалци си лежи на избори, тоа се негови зборови. Понатам, поминува на цел свет, цела држава, цела македонска јавност го убедува. Каква катастрофа? Вклучително под наводници, вашиот став беше таков, дека се противите.
На полицията ма то беше така, вода под Рогозина, що е ли? Така да, немойте да мислите дека со некакви измислувања, кои што ќе ни ги давате како аргументи, оде ќе помине таа работа. Де, брутално, повторно го кршите деловникот. Тоа го знае и Трајко Виљановски, сите го знае. Не може од 11.6 да бидат од Вомаро да помене.